Во светски рамки пракса, во земјава табу тема. Македонците со скептицизам гледаат кон донирањето органи за да се спаси нечиј живот. Лекари услови за операција има, ама нема донори, бидејќи недостасуваат кампањи за да се подигне свеста за овој хуман чин, алудираат надлежните. Листата на пациенти на кои има потребно пресадување орган се полни. Во неа се ноѓаат лица кои по три децении се на диализа чекајќи бубрег. Ако не размислуваме дека некој од нас во такви тешки ситуации за целата фамилија не излезе во пресред да спаси некој човечки живот, не можат и тие да се надеваат дека кај нив само среќата ќе се насмевне. Ковид-пандемијата ги стави трансплантациите 7 месеци во мирување. Се до вчера кога еден пациент добил нов бубрег, а со тоа и нова шанса за живот. Од нефрон со апел, веднаш да се прават операции кога има познат дарител. Бараат и да се обнови листата со посовремени лекови за диализираните пациенти, затоа што е стара 13 години. Не гледам никаква оправданост за стопирање на трансплантациите, затоа што во време на пандемија, во добар дел во земјите окружување е зголемен бројот на трансплантација, Словенија го има зголемено, Хрватска нешто е намален, меѓутоа веројатно во Хрватска и потребата за трансплантација е се помала затоа што тие се лидер во делот на трансплантацијата. Еден податок во Ирска на пример за во времето на пандемијата се направени 100 трансплантации од вкупно 137 во годината. Организациите повикуваат повеќе да се зборува на како што го нарекуваат донорскиот јазик за да се потикне највисокиот чин на човеколјубие.